Како млад човек и дипломиран економист, не можам никако да најдам економска оправданост како е можно само со министерска или пратеничка плата да се стекнете со имот кој што вреди многу повеќе од тоа. Ако во меѓувреме владата на Никола Груевски не го додала доаѓањето на власт како економски фактор, за мене тоа е нелогично. Па така, пратените од Александар Николовски покрај своите куки, станови, земјоделски земјишта и веќе поседуваните два автомобили, во својот возен парк во 2010 година си додал Шкода Октавија, а во 2012 Форд Фокус. Од својата министерска плата, големата министерка Гордана Јанкуловска во 2011 година се здобила, односно купила 157 метри квадратни стамбен простор, и тоа не било каде, во центарот на градот. Дополнително успеала на своите банкарски сметки да заштеди и да орочи повеќе од 8.000 евра. Иако неговиот сектор е транспорт и врски, министерот Јанакиевски се заинтересирал да инвестира и во земјоделие. Па во 2011 година купил повеќе од 20.000 метри квадратни земјоделско земјиште во Берово. За да не избега многу од својата област, во 2008-та својот возен парк го зголемил за Toyota Aygo и за Seat Leon. Она што го научив на факултет не ми дава за право да го сврстам факторот пратеничка и министерска плата како економски услов за збогатување.